утре не можел, ама во вторник кината недела, вице-премиерот Фатмир Битики лично ке поднел представка до Комисијата за заштита на конкуренција поради ценовниот шок кој се случува. Институциите веќе со денови се ја префрлаа топката. Затоа, кој е крив поради наглиот раст на цените? Но никако да се направи нешто за шокот да се ублажи. Министерот за економија Бектеши побара од комисијата да интервенира и да ги казни несовесните трговци. Тие тврдат дека не можат да постапат без представка. Битеки сега вели дека тоа ќе го стори, но и тврди дека владата не можела за се да интервенира. За жал утре не можам затоа што ќе бидам во Германија на подпишување на една важна инвестиција за нашата земја. Ако нема други граѓани, а граѓаните секако можат само иницијативно да отидат, ама бидејќи не го прават, не сакам институционално да ги решаваме проблемите. Еве јас ќе бидам тој што ќе во вторник, затоа што имам и некои приватни обврски, во вторник следната недела, во 10 часот најавам во КЗК и јас ќе отидам и заедно ќе напишам лично молба, онака како што, дали електронски, ако треба писмено. Зошто цените и на зеленчукот и на овошјето се до плафон, а министерот за земјоделие само се фали со субвенции, програми и мерки, Николовски не одговори. Туку им порача на новинарите дека пак ќе зборувал гордо за ИПАРТ програмата. Ние се гордееме со ИПАРТ и повторно ќе одговарам за ИПАРТ, заради тоа што макотрпно се работеше во оваа држава. Ако до 2016-та вративме 55 милиони евра, тоа не ви беше битно. И сега кога не враќаме ниту едно евро назад во Европската унија. Зарем тоа не е национална гордост. Зарем тоа не е успех. Во однос на цените на овошјето и зеленчукот, Битики го продолжи принципот на префрлање на топката. Крива била претходната влада, оти сме биле увозно зависна земја. Додека сите си ја префрлаат топката за тоа кој е виновен, граѓаните постојано плаќаат поскапи цени, а конкретни мерки немаме. Економистите алармираат оти е итно потребен механизам за да се контролираат цените, инаку во спротивно трговците нема да запрат. Она што треба да се направи е без никакво сомнение, владата мора повторно да ги замрзне цените на основните прехранбени производи, како што го направи тоа во два наврти изминатава година и години по вели така нешто, затоа што очигледно е дека без контрола на цените во Македонија фирмите прават што сакаат. Да, во развиена пазарна економија, како што не знам, некои земји од Европската унија, фирмите имате конкуренција кај фирмите и фирмите имате некоја поголема општествена одговорност, не дека се нешто похумани, тие работа за профити, но сепак има нешто што се нарекува општествена одговорност и поради тоа не ги злоупотребуваат ситуациите како што тоа го прават во Македонија, но Македонија нема пазарна економија. Она што го најави владата е дека наследна седница ќе бидат донесени мерки во делот на млечната индустрија поради недостигот на млеко, со што производителите ќе може соодветно да интервенираат.